Do you expect me to talk? No, Mr. Bond, I expect you to die. А од мене се очекува да говорам секоја среда од 17 до 18 часот. Да заклучам, пред нас се уште едни избори. Малку-малку избори, или кај нас народот вика: „Секое летенце, детенце.“ Што би рекле неинвентивните репортери на стереотипните телевизии во Македонија, точно така. Токму така. Е, токму така имаме ние уште едни избори. Што тоа значи овдека? Тоа значи дека ќе се направи дузина години, значи без малку 12 години ќе се направи како во серија на било какви избори, локални, парламентарни, претседателски, победува ВМРО, предводена од Никола Груевски, и исто толку години, каде што на исто толку избори губи СДСМ, тешко ми се изговара тоа М, значи Македонија на крајот СДС, предводена од Бранко Црвенковски, Радмила Шекеринска, Владо Бучковски и сега најново Зоран Заев. Тоа се големи успеси за едната партија и тешки трауми за другата. Многу чести избори имаме, тоа е точно. Противниците на ВМРО ќе речат тоа е заради неспособноста на партијата. Самата ВМРО ќе рече дека е тоа постојаното продуцирање на криза од страна на СДСМ кога тие не се во власта, што значи дека се тие обучени, мотивирани и подготвени да прават кризи секогаш кога не се во власт, а кога се во власт да успеваат да си го издржат својот 4-годишен мандат. Она што можам во овој момент да го порачам, во мое име и во име на сите граѓани кои ги среќавам, а јас не работам во ниедна државна институција, немам канцеларија, немам секретарка, немам службен телефон, службено ауто, бодигард, шофер, ништо немам, си имам шетање низ град и гледање со пријатели и непријатели. Значи, само една порака имам, јас и во името на сите тие што ме среќаваат, а тоа е дека на 11 пристигнува датумот кога народот на Република Македонија ќе бара победникот, односно ВМРО, партијата победник, и лидерот, односно Никола Груевски, еднаш во својот политички живот и еднаш во политичкото битисување на ВМРО-ДПМНЕ да издржат еден цел регуларен 4-годишен парламентарен мандат во рамките на Собранието на Република Македонија и Владата на Република Македонија. I'm gonna make him an offer he can't refuse. Ајде, пробајте, не ги слушајте емисиите на Миленко Неделковски на Радио Слободна Македонија. Go ahead. Make my day.